Во наредните 10 дена љубителите на ликовната уметност од Кавадарци можат да ги погледнат ликовните дела на четворица уметници од Турција, кои се изложени во галеријата на Домот на културата Иван Мазов Климе. Изложбата беше отворена денеска напладне, а беше нагласено дека истата претставува ретка можност за компарација на идеи и меѓукултурна размена. Директорот на Домот на културата Александар Малинков ги поздрави присутните на отворањето и се заблагодари на можноста делата од овие уметници да се најдат пред кавадаречката публика. Гости имаме четворица врвни ликовни уметници од Турција кои што престојуваат во Македонија и ете искористивме прилика и една долгогодишна соработка со нашиот драг пријател и личен и на колегите и на Домот на културата и на Кавадарци Фехим Хусковиќ да бидат присутни тука и двајца лично од четворицата автори, нивните дела, да бидеме нивни домаќини. Советникот за ликовна уметност при Домот на културата Владимир Темков исто така искажа благодарност што изложбата гостува во Кавадарци. Овие автори не се за прв пат во Македонија, ама за наша среќа за прв пат се во Кавадарци и се надевам дека бар некои од нив ќе бидат наши гости и на нашата ликовна колонија. Ова се случува благодарение на професорот Фехим Хусковиќ, кој што е професор на Ликовната академија во Скопје и кој што е декан на Ликовната академија во Нови Пазар. Па така тој го направи тој мост помеѓу Босна, Србија, Македонија и Турција и веќе неколку години наназад ги организира овие познати негови изложби кои што, нели, го носат работниот наслов Мост. Целта е да се прикажат различните контексти во креирањето на уметничките нарации и општествено-културолошките услови кои директно влијаат врз уметничката продукција, како би се добил увид во структурата и карактерот на двете различни школи и традиции, рече меѓу другото на отворањето на изложбата нејзиниот координатор, академик Фехим Хусковиќ. Сите тие се професори, зборувам, додека Муса Ѓунеј е директор на култура на Турција и каде што е во вистинска смисол мост помеѓу, нели, Македонија и Турција. Само онака кажано, колку да знаете зошто е тој мост, затоа што сега на 29-ти ќе биде отварање на изложбата на наша позната скулпторка Валентина Стефановска и професор Трајче Блажевски во Едерне. Значи, во Едерне, додека одма мај месец за прв пат македонска графика ќе биде понудена во Едерне, значи, и низ повеќе градови низ Турција. Значи, за прв пат. Е, тоа е вистинскиот мост, каде што ние како Македонија можеме да го понудиме во Турција, онака како што вистински и заслужува. Тоа се врвни автори, зборувам од аспектот од десна страна Муса, кој што во моментот има изложба во Милано, Ајхан Четин е професор на Тракиски универзитет, еден голем универзитет кој има над 80.000 студенти, и професор доктор, нели, Ерсан, исто професор по дизајн на, нели, на Факултетот за применети уметности. Додека професорот Мухамед е професор исто така на универзитетот, каде што можеме да видиме дел на концептуала. Значи, што можеме да видиме во галеријата? Значи, од една гледна точка сликарство на, нели, на Муса Ѓунеј и Ајхан, нели, додека делот од дизајнот, на графички дизајн од Ерсан и една концептуала зад вашиот грб можете да видите од Мухамед. Тоа е еден мал дел на нивното творештво, каде што, пак кажувам, голема посластица токму денеска во Кавадарци, што Кавадарци, градот, нели, на култура, ни дозволи да понудиме еден мал дел на творештвото на овие автори. Зборувам за едни врвни автори, каде што гарантирам од тоа, не е само онака да се види од нога, за секој уметничко дело е потребно столче, а кога ќе седнете, тогаш во вистинска смисол ќе го видите онаа управо што треба да се види. А што е тоа голема уметност, каде што во вистинска смисол требаше да се понуди во Македонија, не само во Кавадарци, него и низ другите градови, нели, во Македонија.